Драги Делчевчани, браќа и сестри Македонци, Роми, Турци, Власи, Бошњаци и Срби и сите останати, пред се сакам да ви се заблагодарам од името на претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Делчево за тоа што вие го исполнивте вашето граѓанско право и излезовте на изборниот ден, на првиот круг од претседателски избори на 24 април оваа година. Од името на претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, сакам да се заблагодарам на сите истакнати членови и активисти на ВМРО-ДПМНЕ, на сите претседатели на местни комитети, претседатели на униите на партијата, на сите граѓани, на сите добронамерници, роднини, пријатели, соседи. Но и да упатам апел во периодот кој што следи до вториот круг на претседателски избори и на парламентарните избори кои што ќе се случат на 8 мај, да останеме фокусирани и да го продолжиме континуитетот на фер и коректна кампања овде во Делчево. Поштувани браќа и сестри, излезете сите масовно на 8 мај. Дадете го својот глас за Македонија, дадете го својот глас за платформата на ВМРО-ДПМНЕ 1198, за 1198 проекти кои што ќе донесат подобро утре не само за вас, за вашите деца, а и за целата нација широм светот. Излезете и поддржете ја опцијата на ВМРО-ДПМНЕ, заокружете го бројот 2 за идната претседателка, почитуваната професорка Гордана Сејановска Давкова, број 2 за носителот на изборна единица, нашиот почитуван сограѓанин Драган Ковачки, и број 2 за идниот премиер на Република Македонија, професор доктор Христијан Мицковски. Ви благодарам уште еднаш, да имаме фер и коректна кампања за парламентарните избори, да имаме фер и коректна кампања за претседателски избори, да имаме успешна, просперитетна и суверена Република Македонија. Да сте живи и здрави.